Да. Чекај. Се сите? Иде. Иде. Добро, најпрвин сакам да посакам среќен и мирен изборен ден, исто како што беше и во првиот круг на овие локални избори, за кои што мислам дека се убедливо најдемократските и најфер некогаш организирани во демократска Македонија. Посакувам и денешниот ден да биде таков. Им благодарам на граѓаните кои што излегоа и гласаа во првиот изборен круг. Исто така им благодарам на граѓаните што и за време на вториот изборен круг ќе излезат и ќе гласаат. На овие избори имаме јасна разлика помеѓу концептите кои што политичките партии ги понудија. Јасен е концептот кој што го нуди коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, јасен е концептот кој што го нудат нашите политички противници. Благодарност до граѓаните кои што во првиот круг излегоа и во огромна бројка ја дадоа довербата за коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, градоначалниците и советниците во советите на општините од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Очекувам таква да биде јасна разликата и голема победата и после овој втор круг. Едноставно да не дозволиме помали бучни групи или поединци да ја креираат, ја профилираат нашата иднина, туку граѓаните иднината да си ја земат во свои раце и да излезат и да гласаат на овие локални избори. Промените се почнати, процесот на реформи е веќе почнат и тоа е процес кој што ќе следува во годините кои што се пред нас. Сепак станува збор за децении кога работите биле ставани под тепих или децении во кои што апсолутно многу малку се гледало за државата, а многу повеќе се гледало за просперитетот на поединци. Чувствувам дека овие локални избори се продолжување на процесот на реформи, процесот на развој на Македонија и уште еднашка би сакал да ги повикам граѓаните да излезат достоинствено и демократски да го изразат својата волја и својот глас да го дадат за оној за кој што мислат дека е подобар. Ви благодарам. Ако имате прашања, ви стојам на располагање. Што како скопјанец ви недостасува во Скопје? Па јас сум кажал многу пати што е тоа што недостасува и мислам дека тоа е дел од програмата на идниот градоначалник Орце Георгиевски. И мислам дека ќе се види драматична разлика уште во првите денови, во првата недела, во првиот месец, во првата година, споредено со било кој негов претходник во минатото, бидејќи верувам дека е мотивиран, жестоко е мотивиран, има мојата поддршка, ќе има поддршката од владата, ќе има поддршката и од мнозинството советници во советот, советите во општините во градот Скопје и градоначалниците во градот Скопје. Така што очекувам голем чекор напред, како скопјанец да го имаме она Скопје кое што јас се сеќавам на мојата младост и оние денови кога бев јас средношколец и убеден сум дека тоа Скопје ќе дојде многу скоро. Благодарам. Благодарам, убав ден да имате. И вие исто.